Писни пет години како пеам професионално. Многу е. По три на ден концерти. И тоа без микрофон. Така, на живо. Можете да замислите, 15 пати сум била у Канада и Америка, 9 пати у Австралија. Сега можете да замислите со авион колку тука има километри. А една што сум направила една маршрута, стварно страшна, мислам, долга. Скопје, Белград, Белград, Лондон, Лондон, Торонто, Торонто, Чикаго. И право на авион оде преку Лос-Анджелес, од Лос-Анджелес на Ханилулу. И отидов во Сидней, се сеќам, и одма ме земава со скола и право во Волонго. Од Сидней до Волонго, па има едно 500 километра. И ви се, можете да замислите, два концерта. Ми се чинише кога застанав на позорницата, ми се чинише дека одеше патосот под мене. Дојди, мили бе, до вечер. Јас ке те чекам под пенџер. Либе ми вели, говори, не можа мила да дојда. Не можам, либе, да дојда. Ја си заљубив друго либе. Не можам, либе, да дојдам. Ја си заљубив друго либе. Пуста младост, леле, пуста младост. Пуста младост, леле, бргу си помина. Си помина, леле, више не се враќа. Младоста бргу минува, минува и не се враќа. Мојата мајка беше, не знам дали ја пеам порно или мајка ми. Многу го пееше. Секој пат кога ткаеше и многу плетеше и онако мене, све пееше. Ама да не ја слуша татко ми. Татко ми ке се сокриеш и ке ја слушаше. Секој пат седнување во разбој со песни. Многу песни знаеше, како што знаеше татко ми Бонда, како што знаеше татко ми. И многу песни пееше и многу мелодично се сеќам. Верујте ми, дете може од 4-5 години, она ќе плете ноќе, татко ми стално идеше кај Вуковци, бидејќи ја беа близу, и свирева тамо, цел ноќ свира со кавали, со песми, и обични дено, и зимно време, не бе, иако сме Скопјани, ние бевме земни одделци. Девојчиња бевме ја и сестра ми поголеми, таа средњата Ботка се вика, Слободанка. Бидејќи мали бевме млади, 16 години, немавме 13-14 години, толку бевме, и татко ми ќе пребегаше, он се војник, сигурно војник, тоа е вежби, па беше капла за бивша Југославија. Ќе дојаш, ќе пребегаше преку жици да не однесе тамо у Радишани, да береме тутун, ноќи ќе береме, ќе го разсфрлам тутунот, мислам да не се запали, ќе идам во Монопол, ќе таму мислам работа во Монопол. Верујте ми, таму почнам се ослободи да пеам, само тутунот се слушаше ја. Таму класираме, нели се слушаш како шушти тутунот и мојот глас се слушал. Pejo mi u leglo džanam,
vem peyo imu vazale oni rasena opako mu potera leoni pelo tomu stavo stavo meni obiđana bez nebe peo. Kako devojče, ne mi kuša šta tatko mi da peja. Znate kako biše porano, ako peješ, nema da se omožiš, pejačka. Nešto nisko to bilo. Ko se omožiš, ne mi kuša maš mi. Bedotija, nema da verujete. Maš mi biše bolen. Togo je biše tuberkulozata mnogo loša. Ne mi kuša da rabota. Toj po bolnici, po sanatoriji, duri ugolnik biše. Ja nekako, što znam, papi vrske nekoj, i ugolnik. Verujte mi, дека не сум имал леп да јадам. Три дена татко ми, ако ми донесе малце гравче и брашно, ќе јадам. Ако не лепче, ќе знаете, со копони беше со боној. И еден ден татко ми, му се нажали душата, вика, бре, синко, јас сум утанец. Татко ми, все те утанец, од прв, од која е осниван танец, прво беше у Кочарацин, го вика, као хонорарен, а после кој се осниван танец, го зема. И у радио Скопје. Кај нас тражат пејачки, моето дете, вика, да гладуе, а каков глас има, ајбе синко тражат пејачка, боди ќе те примат. Отеов таму, ме чува севте, запеав се, сеќам севте, севте и севте, нико ме анджико. Со гајда, со татко ми. Со татко? Да. А ја со татко ми да ви кажам, нико пат не сум пеал. Не за така. Засвири он гајда, нико ме анджико испеав и што имала касме стамена, као на аудиција. Без да знам ја дали ќе ме примат или не. И они кога ме чуле, 60 души беа тоа утанец. Се одушевиле, како било, било и доја, татко ми дома ми вели, ми знаеш што рече, у недела ќе јеме премиера у утанец. Ја нито знам што е тоа премиера, кој знаел кој се мешал у тие работи. Вика, треба да пееш. Како ме тато ќе пеам, леле, ја нисум пеала пред, сега сум пеала у монопол, ама вака на сцена, пред публика. Рече, така и така, рече, ми рекао да дојдеш, рече, и ќе те примат на работа. Леле, тате, немој да чуј, маш ми. Кице се викаше, Христи форму беше име, ама Кице го викавме. Леле, ако чуј, ќе ме опте, ќе ме остави. Па се, ти знаеш, синко, ама дојди, ја ќе ти речам да дојдеш. И ја тоа реши, ќе одам. Директно, ни проба, ни ништо, ама уопшто никаква проба. Не го одам у театарот, овој што беше покри Варнер. И со гајда татко ми засвири, јас облекув во народна носија и он таа слика. Слаба, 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 35 кило нема. И леле, ми се чинеше срцето ќе ми скочи преку елеки и преку кошула. Ама што, само што имавме премиерата, од утрето треба да се појде по цела Југославија. Леле, како да кажам на маш ми е се. Маш ми во болница. Не се како, беше, оте во болница, му викам, вака и вака се заработев. Добро, он беше среќен што се заработев. Али он не знаеше дека ќе патувам ја се, дека ќе одам. И отидеме мие од Скопје, премиера, во Куманово, во Врање, во Лесковац, Владишкиано, право па в Лесковац, и така натака до Пула, до Буи, тамо секаде Истра, све. Месеци нешто ни траеше таја турнеја. Имам разгледници, све ги чувам, што сум упраќал на машме. Леле, онда полуди без мене, он никој пат не бил. Писма, телеграми, кај ќе разбереш се преку танец, кај сме на кое дато. И кога ќе стигнеме у тој град, мене ме чека телеграма, ме чека писмо. Врати се ќе доста. Плачи, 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 имам слики, се направи коска и кожа. Не, и се дојдов во тамо, како што дојдов, имаш ми доволја, па тога и немавме да ти кажам, што да се облечеме. И имам таа слика баш. Само имавме везени блузи, народен вес и црни сукни. Тоа бевме со тоа облечени, немавме гардароба. Зима на сета наша сиромаштија, двете плати ги зима, и зима таа сукњата и блузата и на директор во очи. Ти рече, не можеш да располага со мојата жена. И ме извади од работа. Не се, како да го видам? Не бива, не бива. Он дој искочи од болница само да не идам на работа. Дој еден ден он од работа и му вика, о, беше на работа, му викам, знаеш што, викам, ја денеска бев утанец, почнам да работам. Како?
Не зема, вика ми претат, ако не ме пушиш, ќе те затворат. А тоа и така беше, вистина. И он вамо тамо, зема, куфрот си отиде. Беше тако, нервозен си отиде, ме остава. Ама, јас си мислам, море ќе држам на моето, ако мисли да ме остави, нека ме остави. Отиде 2-3 дена, не знам кај отиде, кај мајка му сигурно. Мајка му седеше во Крњево. Имаше едно сопче, едно мало куиниче. И на третиот, четвртиот ден, еве го доаѓа. Ама ја ќутам, а не идам на работа. Него така само да видам да легне на брашно, зашо викам. И така си почнам, ја се сеќам, тоа беше 50-та година, а влезе 51-ва. И значи, од нова, после нова година, 51-ва, и до ден денеска професионално пеам. Можете подобила, мамо, на седенка, можете подобила, мамо, на седенка, и некој ме пати, мамо, за плетенка, и некој ме пати, мамо, за плетенка, тој држ, ја држ, тој трга, ја стргам, тој трга, ја стргам, тој вертамо, ја ставамо. Сески на плетенка, мамо, сески на плетенка, пустото ме лудо, мамо, верно не остана. Сески на плетенка, мамо, сески на плетенка, пустото ме лудо, мамо, верно не остана. Три години бев во танец, да ми извините, немав деца. Беше болен маш ми, ја нешто на стината, како беше, беше. Е, остана бремено, нешто се лечев таму, доктори вамо таму. Остана. Родив дете, машко, како што кажав, и направив песма, што беше после 4 дена, дето го нема. Ни мртво, ни живо ми го дала да го видам. Нека ќе служи на час, ако е вистина направена како што разбрав, дека некоја си таму сестра за пари ги продава децата. Ако е вистина, нека го јаде на живот. Не сакав да живеам више. Оти 8 години немав, 9-та го родив, и ова се случи со детето, и јас сакав да се фрлам од пенџеро, од градска болница се породи, у градска болница. Но не може да отворам пенџерото, и ноќе у 1 сат, мислам, после полноќ, дојдов дома, маш ми абер нема, за дето, што било како било. Доведам дома, он ко викнав на пензерто, што има, кај ти дето, што доведеш, како успаваше, гола боса. Март беше, ама ладно беше, се топи снег, знаете, боса. И така сакам да ви кажам, ми поставива услов да не раѓам, и ја, нормално, а ме земава као легунка на турне само да не направам некоја чудо, ти само со ракија спија. Ќе го земам шишето како вода, глаг, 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 и ќе заспија. Не мислев на живот, уопште. Секој ми вели да сум најсреќна, никој не знае мојата болка. Мојата болка не се лекува.
Če do so pari ne se kupova. Moja ta bolka ne se lekuva. Rožda so pari ne se kupova. Ništo ne može sudbino prokleta, bolno mi srce da razveseli. Samo so pesni bolki zaborava, pesnata i mojte rani lekuva. Cel svet bo veselom, pa samo moje to srce tak bilo. Ama kako beše, beše, da li jo to od ljubomora mi go napraviva? I ko se vratim, ko što bi rekao, ko dojde mesec maj, u juni treba da potpišem dogovor i mi prašuje od mene, misliš li da radiš, ako misliš da radiš, ne ti mesto tak. Ja vikam, zaradi tanec ne možem da ne bi da majka. Otidov vo radio, me stretne Dragica Nikolova. Pa sega, i sega mi se plače, nasekirana, na onaden od svite strani. Vika, što ma tebe ti stjerali od tanec? Laka su ti je zborio na vrata, ne sretne, staro to radio što beše. Ja, vika mi stjerali, reče mene me vikna Sarijevski, reče me vikna, ja će bidam na tvoje mesto. Ide me za Turska, a ja sve spremen i program sa mene sve. Dobro. I ja plače, iće gore, ama ne možem od liptanje da prozboram, ne da pejam. I kočko se sećam i vika, ajde, ti možda, vikam, ne možem da pejam. Ma ne treba za tebe pejanje, sakam da kažem sa solzina, vistina. I me prima, ne samo što me prima mene kao honorarno da bidam tamo, nego službenik. Mislim za pejanje. No vistina, nemah me odmor, ni predruček, oti na živo pejah me toga. Če snimam me, posle počna snimanje, čide me tamo će pejeme, predruček, pa čide me večer će pejeme, pa naruče kako treba, živije misli, tije pesmi što gi sakva na želbi, tije gi pejah. I tako mene me primila, posle Mirved Beloska je ostajiva, Nada Makalarska beše, kad radili od operata, tamo beše u teatr, nešto se rasprava, se skarale i nego go isterava i on dojde, bade, znači mijeve me. I tako, mislim, 4 godine raboteti u radio, vo radio, bideke mnogo na vistina stana popularna sa bade, pokojni pev me dujet, so karadili pev dujet, so blaga videc pev dujet. I sega me vikat privatno da odam. Da tezgi še ga vikam. Ne me pušta. Od radio ne me pušta Blago Ivanovski. Od tanec ne me puštava tanec. I ništo mi sterava. Mosnici dat 9 majstora, 9 majstora, do 9 braća. Mos mi zidat vokratovo na reka Manceva. U Engleska, na primjer, sam bila i pred Albert Hall, baš ima i vjesnik tuka, tako igrame, i to беше и Елизабета кралицата, и Черчил, имам и аутограм, го дадав кога што давам и нема да ми ги вратат на вистина. Сакам да ви кажам и тамо дојдоа, мислам, ми честитава, бидејќе пеев со гајда. Они имаат гајди, но не се како нашите гајди. И они велат како мој гласот да го дотера исто како гајдата, исто како кавалот. Не знам, викам тоа, може ми е уродено, не знам, така можам да пеам и со гајда и со кавалот. Вика тоа може, вика тоа превише имаш ова развиен слух. На концертот во Њујорк дојде директорот на фолклорниот институт. И мене ме ангажира да останам. Тоа беше март, можете замислите. Вика, ако останеш тука, да учествувам на Балкански фестивал. И еве на насловна страница ја не сум доживела тоа во Македонија. Да биде плаката до плаката излепени, како што беше во Њујорк.
фрнеш и сипуеш. Отидов му една сала за да пробаме, ама само ја бев облечена у народна носија. Сите беа у фустани. Е, и Алжир, од Алжир имаше, тамо беа у шалвари ко нашите роми. Отидов ја у сала да пробаме која песма ќе пеам, со спеце, со гајда, иако имав два пати настап ја со оркестрот, гледам народ по мене оти. Пошто ја у народна носија, навистина убава носија имам. И ништо, пробавме ја и пеце едно, две-три песми, и они сега сите вика, кај ти е микрофонот? А таа акустична сигурно сала, не знам како беше. Ја викам, нема микрофон. Е, извади ја шамијата, вика. Пошто бев со шамија. Ја извадам шамијата, немам ни микрофон и ништо. И така се чудат како толку јак глас да имам. Нико, нико мори мејан Чико, чини е сапнико да ми платиш. Сумрешило нико да се жена. И јас веќе нико да си одам. Исто ја не море измеќаре. Јас имам стојан измеќарки. Јас имам стојан измеќарки. Која сакар стојан таја земји. Холандија е најголем љубимец Белгија на македонските изворни песми. Ја имам Аджиманев, колку ако лажеше, стариот Васил, и ја лажам. Рече, знаеш ти, у Хак, Хак, престоницата холандска, твоја слика у народна носија со татко ти волка у рамену музеот. Те најголеми обожаватели мој се холанджаните. И ме напишава они прва кралица, тоа беше 63-та година. Овој плакат го носев ја од РТБ, не само оваа плаката, него многу плакати. И се свратив на зелени венац за да си пазарам нормално у Белград. Тоа ви седевме у Белград, мислам, неколку месеци зима, у годината, два месеца, три месеца у Белград. И кога се свратив на зелени венац, ме препозна некој битолченки. Ма ти не си Васки Лива, јас сум. Леле, дај ми, молим те на... Имав ја од овие аутограми мали слики и пун с плакати. И ја дадов, после собрав у мене народ, сите да им раздели, што им раздели. Ама еден имаше што тамо, имаше цртани го облени што подаваш една баракичка така. Господже, моли вас, могу да добијам еден плакат ваш? И ја му викам, како не може, викам. Каже, дали ќе дозволите да направам ја еден гоблен, каже, пошто имате народна носња многу лепа. Па викам, направите, само ви се молам, немој да ставите името моје, тука на плакатот, викам. И направите. И навистина тој човек поеда не да ми рече да дојдам, ми направи овој гоблен. Мислам, цртан. Иначе другите сите ми се по шема везени, а овој е цртан. Само јако овој го везев, тоа беше 1977 бев во Дојран еден месец само да пеам у Галеп. И навистина сликат, ликот го праја по наогледало се гледа да доча навистина кога што сум. Come on.
star човек, мори сестра златна. Ние со пушка да се бориме не успеваме. Ти со песма за майката им ева. Македонија, стару душево, република, се роди на Балканот. Кај што ви свира вата, мало е деско море, од Питур до Шара, таму е наша Македонија да ни биде вечна. Македонија, земјо и лидеска, и лидена што сонце, што не води до слобода. Тетка Васка пак ја дојде. И ви пејам, како што знаете, од вечер до собајле. Засова ве молам. Не жалете, од една се случае, гледате, не можете сами да изаберете која од која песна е поубава. На вистина, јас сум стар пејач, испејав не се знае колку број, јас сам не го знам. Над 700 песни. Но на вистина, слзи ми рачно ги слушам овие песни, од ја ги пеев тие песни од 40, пред 42 години. Имам една турба, еве. Овие се све текстови. И се надевам дека некој пат, откој чумрат, ќе најде оваа таша, некој ќе се заинтересира за овие работи, но додека сум жива, за жалост, нема. Може да замислите вие, овде, уште сега, преку 100 песми ми зеле. Па нека запна да ми извиниш, нека напаат они песми. Лесно е да направиме од Нико Меанджико, од бавна песма Седморка и да се прави композитор. Не само Нико Меанджико, него илјето кој така, како Нико Меанджико. Е сега, нашите големи композитори, што беа први против Шундот, први се сега за уджебот со марки. 2000 марки, 3000 марки, ќе земат за една песма да ја продадат, а песмата е крадена од Васкина, од не знам кој и готово. Мосме зидат моја композиција, имам доказ. Имам и од авторска агенција, забранета е мосме да се преснимат и сакава уште тоа имате грузиска да ја земе. Ја не чекам друг да ми даја тексти, затоа може не да овам ред да снимам. Оти не снимам мимни тексти, зошто да снимам мимни кои имам мој? Еве, например, оваа ми е дадоа за бабчо село Големо, беше село Весо, таа ми е дадоа. Ја и направив ми одзвон, но не ми еве. Музика пише Васкилијева, а текстот Митре Делчев. Обработува Васкилијева. Еве една напишана мој текст, исто музика пише. Музика и текст Васкилијева запишана 28.5.1993. Македонија земја напатена, пет векој робика си била, твоите име ти си го носила. Македонија секогаш си била, твоето име не си го менила. Нека знае Европа силна, дека греши и нека реши. Македонија не е нова земја, Македонија секогаш била, Македонија име не менила. Де век ја, но не си ме дал. Нормално сега, може ќе обработат некој друг, ќе по-убаво, али јас мислам тоа што сум замислила, тоа сум пишала. Што не можам да се сторам една птица ластовица, па да летнам и да долетам по твој пенџер да ти пеам. Да ти пеам и да те будам. Денес се ливе разделуваме од нашата љубов голема. Не можам веќе да гледам друга да љубиш при мене. Не можам веќе да чекам, денес се ливе делиме. Пројдоа 9 години како се ливе љубиме, тајна си љубов водевме, од секого се криевме. Сношти те ливе сонував.
На сон ми прстен дарваше, на десна рака го ставаше и под рака ме одведе. Што не е ливе на јаве, да се ливе ние земеме, двајца да се легнуваме и више да не сонуваме. Не се снима ништо. Музики, текст Васка Илиева, обработила Васка Илиева. И така, има многу за мене, навистина, да кажем, али навистина ми беше мило, ако сум разфрлана, нека знаат, дека има те Васка, само кој ќе ја наследи овие, може еден ден ќе ги изгора све ќе ја фрлат. Оти, тоа можам само ја, бидеќи ми се мили, ја ги пишем. И мој живот ја ова. Живот на вистина. Кој што ме чуе да пејам, тој мисли тага јас нема. Јас си пејам весела. Тагите да ми поминат, јас си пејам весела. Тагите да ми поминат. Заслужен граѓанин не сум ја на Македонија. Никаква награда, сестра, ма никаква. Ме предложи за 13-та новембарска награда. А други вика, не награда 13-та, ти треба национална пензија да имаш. Абе, остете, што имам пензија, голема пензија имам, да ти кажете да васка, тука е чекот, ако сакате и да ви кажам, сега, мислам, со повиќе, так што додаја, имам српска пензија, не заслужив за македонска пензија, цел живот у Македонија родана, у Скопје родан, не. Трчав се, молев, до Андов отидов, кога биде се гужва раменици, ме прати кај тамо, преку телефон, кај Боциновски некој, Боциновски, Буцевски, не знам како се презива, ме прати и тој изведи тамо, рече, овие, ги гледаш овие молби, речем, а тие се одврни луѓе. Значи, ти кој си? Не сум имала доволно стаж македонски. Имам 16,5 години, така нешто, а требало да имам 17,5. Значи, за година стаж и не можам ја да земам македонска пензија. Бе, секаде, нигде ка не успеав. Тражев инвалидска пензија, пошто сум оперисана. Више сум у години. Баре, да можам да влезам со картава, мислам, инвалидска. Мислам, како инвалидска пензија, како инвалидска карта да ми дадат. Не може и това. А може да замислите, оваа рака не може. А треба младите сите седа, старите стојат. Треба да се држам од едната рака, имаш торби, другава треба да се држиш, не може. Ја не ќе кажувам на сите да ми извиниш, видите бред деца, не можам, оперисана сум. Не станува. И така немам ништо, него фала Богу што имам публика што ме сака. Јас за тоа сум благодарна, а за друго нека ги служи на час. Кој што ме чуе да пејам, тој мисли тага јас нема. Јас си пејам весела, тагите да ми поминат. Јас си пејам весела, тагите да ми поминат. Цел свет го веселам, па само моето срце тагува. Може ме држи уште песмава и плетењето. Стално броиш, плетеш и не сум осамена толку. Не се осеќам осамена како некој што кука толку, бидејќи стално сум со песми, со сети ќе излезам, купи нешто, добра, ма денеска ќе излезам, утре што викаш не знаеш како е, староста, не можеш да излезеш, леп не можеш да се купиш.
така останав, мислам, сама, у четири зида. Имам фрлуци, нека се живи, секој си ја гледа куќата, никој не те гледа. Дали си болна, дојка да дојат, ќе умреш у четири зида, ќе се смрдиш и готово. Това, ова што гледате, ова све што сум створила, дај Боже да се сочува, ама не се сочува, знам. Ќе се грават утре и ќе ме кълнат и ќе ме псујат, да ми извините. Све си е со време, него ете, да не бев мајка, не ми е криво. Ама како беше, беше, дали го тоа од љубомора ми го направива. Нито ми го дадо да го видам умрено, нито живо. Нито отпуснали сте има така васка, ништо. И сега ми вика да трчаш и сега ќе се пронајде тоа, мора да се пронајде. Како ќе се пронајде, со какво име, никакво. Јас си го крстев самата, кога требеше имам крштеница, умреница, све. Да, ете, да има дето име, па да дава по 9000, се сеќам, за пелени, знаеш, тогу. И ама, ништо од тоа, нема ништо. Тоа ми остана неостварна желба, здрава права, што викаш, цел свет го веселам, имам песма на таква, само моето срце тагува. И кој и песмата што напиша. Зошто ме мачиш, судбино клета, судбино моја, проклета да си, чедото моје ми го зема, зошто ме судбо лошо проколна, чедото едно ми го зема, зошто ме судбо лошо проколна. Зар јас не можам чедо да гледам, со злато и свила да го облечам. Кажи ми, кажи, судбино проклета, што сум ти, судбо, толку сгрешила. Кажи ми, кажи, судбино проклета, зошто ме лошо судбо проколна. Секој ми вели да сум најсреќна, никој не знае мојата болка. Мојата болка не се лекува, чедо со пари не се купува. Мојата болка не се лекува, рожба со пари не се купува. Ништо не може судбино проклета, болно ми срце да развесели. Само со песни болки заборавам, песната и моите рани лекува. Thank you.
Македонската радиотелевизија ги известува. Сада моја нај... А сада и моја последња колекција која иде на фешн телевизији, а наравно зове се Санџак 2000 марака. We'll be right back.
volela i ko su gorla, kriv je taj bonbon. Suvenu sadjela, frizere ganjala i još golubava stala.